Здравейте, ја не можам да зборам зад маса и мислам дека не треба да се збори зад маса, треба да бидеме поблиску. Пак имаме бариера, а немаме причина да имаме бариера меѓу нас ограда, затоа директно да се коментирам. Добро, јас сум да ви кажам искрено прв пат во Могила, прв пат во свој живот и многу интересни работи видов ова попладне. Јас се надам дека вие верувате во тоа дека овде може подобро да се живее. Знам дека може подобро да се живее и вечерва сме овде ние од Социјалдемократскиот сојуз да ви ја представиме нашата понуда, нашата идеја за тоа како може да се живее подобро во Македонија и од сите места и во Могила подобро да се живее и потоа во тоа ќе биде краткиот дел, значи нема да биде премногу долго од наша страна и потоа она што ни е нас побитно е да започнеме разговор. Ние сакаме да ги слушнеме од вас вашите идеи. Проблемите ги знаеме, добро може и за нив да збориме, луѓето сакаат да се зборат за маките, ама идејата е да збориме за излезни решенија, зашто ние поаѓаме од една вистина, никој не стигнал, не е пошол напред гледајќи назад. Не може гледајќи назад да идеш напред, мора да гледаш напред. Тоа што било, што е добро како лекција е запамтено, што е лошо, уште подобро е запамтено. Затоа да не збориме многу што не чинело во минатото, да гледаме што е добро, како може да биде добро во идниот. Нашата програма, знаете дека се носи еден основен свој наслов, едно мото, да вратиме средната класа. И тоа ни е многу после длабока анализа осмислено го поставивме како основна цел на програмата, бидејќи основната карактеристика на нашата денесна држава во економска смисла и основниот конфликт кој што владее во нашето општество е меѓу малобројна елита, ултрабогати луѓе и огромен дел од граѓани кои што се сиромашни. Едва е крпат крај со крај. Таквата позиција, таквата карактеристика, таквите услови не можат, едноставно не можат, да донесат нити до економски развој, нити до напредок на демократијата. Нема држава во светот што се развила економски или во смисла на повеќе демократија, а да имала ваква структура. Раслоеност, мала група ултрабогати, луѓе блиски до власта нормално, сегашна, и сите други крајно сиромашни, очајно сиромашни луѓе. Оваа влада тоа намерно го има продуцирано, за да може да владее. Знаете, кога не може да владее врз основа на ветување, остварување на ветувања и реално подобрување на животот и стандардот на граѓаните, ќе владее со попат на притисоци, стравови и така натаму, а сиромашно население најлесно се плаши. И тоа е причината зашто е вака. Можеме да навлегуваме, ако сакате, по мерките како тоа е произведено, но нема потреба. Идејата е да, ако сакаме да идеме напред, таа слика мора да ја промениме. Значи, Македонија мора да се врати средната класа, ако не, можеме само да идеме назад и можеме само и само да сеќаваме на некои времења кога може би ни било и подобро, наместо сега да ни биде подобро. Вториот темел, на кој што се темели нашата програма, е да инвестираме во иднината, а не во минатото. Оваа влада инвестира во минатото во смисла да гради споменици од некој си античко време, кое што е прашање колку стварно ние му припаѓаме или не, ама и да не е прашање, тоа е минатото. Дајте да инвестираме во иднината. Нашата идеја е да инвестираме во подобро образование, да инвестираме наместо во споменици во патишта, во системи за наводнување, во енергетски објекти, комунални објекти, инфраструктура во целина, значи тоа што ќе им служи на граѓаните, а не тоа што ќе служи на власта да се кити, еве ние направивме големи споменици. И третиот стол, бидејќи за да не падне рамнотежата мора да има бар 3 столба, е да направиме нашата држава поправедна, по-демократска, да доведеме ситуација кога сите ќе бидеме еднакви пред законот, сите ќе имат еднакво право да кажат своје мислење, сите ќе можат гордо да зборуваат, никој нема да мисли чекај што ќе ми се случи, на суд не смеам да идам иако имам право, бидејќи судот не суди за мене,
локалниот шериф што ќе ми направи или од соседно некој место што ќе ми направи некој моќник, тоа не е демократија. Тоа не е демократија и тоа мора да го смениме. Тие се трите основни столба, предпоставувам и до сега најмногу од нас се промовира првиот, да вратиме средната класа, бидејќи оној економски и социјален аспект. Добро. Ја нема да можам многу, ќе ги поканам моите пријатели вечерва од раководството да ги допредстават мерките понатаму на програмата, а потоа ќе ве замолам стварно да предеме на оној дел на дебата. Благодарам.